Многу е без везе што не сакаме да учиме од сопствените грешки, од сопствената историја. Затоа секоја наредна грешка ја плаќаме пет пати поскапо. Пет пати поскапо. Го гледав пред некој ден и тој што беше кандидат за нов претседател на квислинзине од Социјалдемократскиот сојуз. Цветов си збори таму една емисија кај овој, кај Иван Мирчевски, у тоа си збори, си збори, он како ова ги гледал, ги согледал работите, како знае, како он. Јас да си признае дека татко му од мали нозе го турнал у партијата, го иструкал, што е приказната, што е, како да ви кажам, класична приказна за сите функционерчици у СДС. Имале тато, мама, што ги бутнале тамо и ова. Значи, затоа од вас ви кажав во еден друг видеоклип, затоа од вас не бива ништо као партија. Затоа сте квислинзи, затоа сте со ниска точка на топење, затоа сте сервилни, затоа секое ваше владеење беше обележано со дебакл, со катастрофа во однос на македонскиот народ, со тотално понижување на македонскиот народ, со спремност да се потпише се, секаква трговија за секакви овој бенефити, само за да се остане или да се дојде на власт. Заради тоа, вие од секогаш бевте мамини и татини синчиња и керкичиња. И тоа се знае, и тоа тој типот, нели, додуша Иван Мирчевски го знаеше тоа, нели, како што сум го знаел ја, па го праша, па овој го потврди. И секој беше на некој начин во границите на, добро, го слушаш некој лапрда, исто као прдеш на врапче, нели, у тивка мајска ноќ. И на крај, замислите, истиот тој што сака да реформира СДС, да го врати довербата на членството, довербата на народот што изгубиле, вика, па ја немам проблем, вика, што потпишавме договор, што го сменив им името со Грција. Замислете, на крај на емисија немал проблем што сме потпишале договорот, вика, ја немам проблем со тоа, имам проблем, вика, некој со договорот со Бугарија што го потпишавме. Али овој со Грција, немам проблем. Еј, реформаторов, дечкова нема проблем што ние под брутален ултиматум и уцена, партијата тогаш на власт, неговата партија, го сменила името. На неуспешен, по неуспешен референдум, без да биде послушан македонскиот народ, без да биде консултиран, они кога само кога го направија тој референдум, кога го прогласија за консултативен бил. Токму затоа остатокот од македонскиот народ, 900.000, одбија да гласаат, затоа што знаеа дека е местенка. Они само ги консултираа своите предавници, членови во своите редови партиски и сите останати у Македонија, кои што баш ги заболе дали македонците ќе си го сменат името, тие сите останати ги знаете кои се. Сите тие потпишаа договор со кој што им го сменија името на македонците, а не се македонци, овие квислинзиве се тоа друга категорија, уште повисока од овие другиве. Мислам, пониска, така да кажам. Дечки и девојки, почнете да ебете матер. Ама сериозно да ебете матер. Ви реков, ебењето матер на петата колона, квислинзите и државните непријатели, треба да си оди по еден колосек, кревањето на стандардот во Македонија, правењето услови, атмосфера и контекст за еден достоинствен живот во економска смисла на граѓаните, на македонците, кревањето на достоинството, валоризација на одредени професии кои што се опасни по живот, а кои што не се валоризирани, треба да си оди по друг колосек, но тие колосеци треба да бидат паралелни и да водат кон една просперитетна, стабилна држава во која луѓето ќе бидат среќни, во кој луѓето ќе можат да јадат што сакаат, да облечат што сакаат, да седнат у кафанче кога сакаат, да викнат гости дома кога сакаат, да бидат викнати на гости, да почнат да се дружат, да почнат да шетаат. Ако му прдне на обичен Македонец што работи, тропам, во железара или не знам каде, или у некоја фабрика за текстил, ако му прдне да купи четири карти авионски за својата фамилија, да ги однесе 7 дена, не зборам 17, 20, 7 дена у Марбелја, у Шпанија, да може да си го дозволи тоа, барем 7 дена. Не еден месец, како шведскиот работник, како англискиот работник, како, не знам, германскиот работник, ама 7 дена да рече: „Еве, мојата фамилија ќе ја носам 7 дена у Марбелја со авион.“ И тоа да не му е терет, да не вади пет кредити, оние педерскине за брзи пари, што исто треба да ги сечете у корен, да им поставите динамит, да им ебете мајката, што задужија стотици илјади македонски граѓани. Тоа треба само да го направите. И сте направиле се. Ви го реков ова пет пати, ќе ви го кажам еве и шести пат. Се сте направиле. Направете Македонецот, тука мислам на сите граѓани во Македонија, но издвојувам Македонец како у етничка смисла, затоа што годиниве наназад беа најпонижени од причините кои што ви ги кажувам и се уште најмногу под удар да бидат избришани и понижени. Затоа велам, дајте им, дозволете им, направете амбиент Македонците во сопствената држава да се чувствуваат како во свој сопствен дом, да бидат заштитени, да бидат способни да работат, да се вработат, да заработат, да се чувствуваат задоволно, среќни заради тоа што може да го валоризираат својот труд. Ако некој си ја пика главата во торба, затоа што работи некоја опасна професија, испочитувајте го, дајте му пари. Да, ќе има помалце за вас, за некои од вас, зборам, да турат у сопствените џебови. Ќе има помалку. Но дајте им прво на другите. Дајте им прво на другите. Олабавете инфлацијава. Кажете им на оние говеда што ставаат маржи на храна и на пијачки како им прдне на памет. Кажете им да не го прават тоа, немојте со тие приказни, пазарна економија, секој си ја става цената како што сака и ова, она. Тие се говеда. Шверцери, профитери у кризни ситуации, ебите им мајката. Не можеш да го продаваш ова толку, не можеш да го продаваш ова толку. Зборам за храна, за облека, за пиење, за вамо, за тамо. Оти ко можат некои да бидат социјално свесни, а да бидат бизнисмени или претприемачи, ако сакате, сите останати ставете ги у некоја рамка. Врзете ги кучињата. Не може така. А истото се однесува и за овие другиве што ги спомнав. Што не доведоа до вакво дереџе. Оние од Социјално-демократскиот сојуз, националните предавници, што би рекол Трамп, national traitors. И овие петава колона, платеници на наши соседни држави и агентури, кои што редовно копаат, роварат, ги викате и по телевизии, и за тоа сум против. На тие гласот не смее да им се чуе, а не да го викате да биде гостин у телевизија. Па уште пред очите на целата македонска јавност да ги навредува Македонците, да ги множи со нула. Дали бил бугараш, дали бил ваков, дали бил онаков. Оти никој нас не не вика таму у Бугарија да кажуваме своите мислења. Не можеш да се појавиш кај нив на емисија да кажеш промакедонски ставови, антибугарски и така натаму. Вие тука ги викате дома, бе, кај нас да ја трујат луѓево, младинава. со нивните фашистички, шовинистички тези, дека Македонци не постојат пред 44-та година, дека македонските револуционери и преродбеници се Бугари, или од друга страна кои ќе чуете дека ги множат со нула. Абе, ајде батали тоа, абе, ајде батали Мисирков, абе, ајде гола вода, абе, ајде, овој гола вода, гола вода. Кај го има тоа, бе? Тргнете тие, на тие треба гласот да не им се чуе. Да се плашат кои ќе искочат од дома, а да кажат. И ако кажат нешто против Македонците, да го шепкаат тоа, да не ги чујат, да не ги снимат, а не уште по телевизии да ги викате. И за крај, што би рекол Доналд Трамп, тоест Гоце Делчев, преку устата на Доналд Трамп: "Make Macedonia great again."